Во дневникот на регионалната телевизија од 2000-та, градоначалникот Никола Бакрачевски изврши увид на пешачката патека кај каналот Студенчишта. Репортажа за Охрид во полски магазин. Полскиот туроператор Rainbow од 2018 година влегува на македонскиот пазар. Започна четвртиот Великденски сајм во Охрид. И годинава бесплатен паркинг за Великден во Охрид. Денеска е Велики четврток. Православната црква одбележува 4 настани што се случиле на овој ден. Ротаракт, клубот од Охрид и учениците од Основното училиште Христо Узунов во посета на гериатриското одделение. Мисијата на УНЕСКО се сретна со невладиниот сектор од Охрид. Охриѓанец вршил семејно насилство врз 81-годишната мајка. Исчезна 28-годишна девојка од Охрид. Ова се само дел од настаните кои што ги обработувавме денеска. Поопширно за истите во дневников, но претходно трите настани кои што го одбележаа денешниот ден. Патеката кај Студенчишта ќе биде една од најубавите, истакна по увидот од градоначалникот Бакрачевски. Денеска е Вели четврток, црквата празнува 4 настани. Во Венецуела продолжуваат протестите против председателот Мадуро. Официјално добар ден, ова е првиот дневник на регионалната телевизија О2. Градоначалникот Никола Бакрачевски денеска заедно со стручните служби изврши увид на градежните активности за изградба на пешечко-рекреативната патека кај каналот Студенчишта. Предвидено е патеката да биде во должина од околу 600 метри. Интензивно се работи на пешачко-рекреативната патека кај каналот Студенчишта. Патеката ќе биде целосно опремена со атрактивни содржини, нова потпора од дрвени колци, дрвена патека за кајчари, камена пешачка зона, хортикултурно ќе биде уредена, велосипедска патека, мостиња кои ќе ги поврзуваат двата канали, клупи и мансарди. Ова патека треба да има еден фронт према каналот Студенчишта, од двоен фронт од дрвени колци, кој што ќе изгледат естетски убаво. Ќе содржи потоа една дрвена патека за кајчари и собственици на пловни објекти, кои што ќе можат слободно да се движат и да ги прикачуваат своите пловни објекти на дрвените колци. Потоа ќе има една камена пешачка зона во ширина од 4 метри, следува зона со хортикултурно уредување, односно зеленило, па потоа имаме велосипедска патека во ширина од 2 метри, па следува секако прекрасно урединиот нов канал, кој што беше реконструиран на стариот, запуштен и затрупан канал, кој што некој пат постоел на паралелно со големиот канал Студенчишта. Градоначалникот Никола Бакрачевски, кој денеска изврши увид на градежните работи, рече дека оваа зона ќе биде една од поубавите катчиња на градот Охрид со кој охриѓани ќе се гордеат. Има спојави помеѓу големиот и малиот канал за слободно движење и на водата, меѓутоа и на живиот свет и на рибите, што е една од целите на овој проект, да може малиот канал кој што го изградивме и реконструиравме, кој што сега е многу проширен и убаво уреден со камени зидови, односно камен ограб, и да биде исполнет со жив свет, пред се со риби, кој што ќе биде еден вид потик за за спортските риболовци во градот Охрид да го посетуваат овој канал масовно и се разбира да ловат риба. После каналот имаме уште една камена патека во широчина од 2 метри. Се на се еден прекрасен, би рекол и романтичен комплекс, кој што ќе го привлекува вниманието не само на охригани, туку и на многобројните гости и туристи кои очекуваме да ја посетуваат оваа зона. Купната вредност на патеката изнесува околу 20 милиони денари, средства обезбедени од буџетот на локалната самоуправа. Прекрасниот поглед, неверојатното чувство и незаборавното искуство се незаборавни моменти кога се зборува за Охрид, стои во репортажата која што ја објави полскиот магазин Connected.
Прекрасната бистра и совршено чиста вода на течниот дијамант, како што го нарекува Охридското езеро, музејот на вода како една од најстарите населби во Европа, галеријата на икони, ризницата на ликовната уметност, манастирот Свети Наум за солниште на мирот и спокојството, континенти срдечно ги препорачува како неизбежни места кои што треба да се посетат. Магазинот нагласува и дека секој кој сака да ужива во убавините и да се препушти на недопрената природа, може да ги искористи понудите на атрактивниот туризам. Никој нити за момент не останал рамнодушен на живописната природа, исполнета со позитивна енергија, која секогаш успева да ве задолжи повторно да бидете неизин гостин. Печатеното издание на магазинот «Континенти» се дистрибуира во тираж од 12.000 примероци на целата територија на Полска, а електронското издание дополнително се продава преку Google Play и Apple Store. Имено, методологијата за развој на Охрид како туристичка дестинација овие години опфати широк спектар на активности, вклучувајќи ја и воведната директна авиолинија Охрид-Катовице, Полска, која што стартува од 15 јуни оваа година со еден лет неделно до 21 септември. Главна цел на ваквите активности е приближување на туристичкиот потенцијал и понуда на Охрид до потенцијалните туристи, што е во согласно со воспоставувањето на чартер летовите од оваа туристичка сезона. Полскиот туроператор Rainbow од 2018 година влегува на македонскиот пазар. Ова е втор голем туроператор кој што пројави интерес за нудење на македонските туристички убавини на туристите од Полска, после на Регобис кој што стартува од оваа година. Еден од трите најголеми туроператори во Полска ќе почне да ја продава Македонија на своите туристи. Полскиот туроператор Rainbow минативе неколку денови е на инспекциско патување низ Македонија, од кое произлегува неколку договори со хотели, како и одлуката следната 2018 година да почне со чартер летови од Полска до Македонија. Со доаѓањето на овој нов туроператор ќе ги дуплираме бројките од полските туристи. Регобис почнува да лета оваа година, а Rainbow наредната 2018 година. Ова е можно Македонија да се позиционира како туристичка дестинација на 38 милионски пазар и овој пат ќе ја прошириме нашата понуда со што фокусот покрај езерскиот туризам ќе биде и на другите делови од Македонија, изјави Лела Крстевска, директор на Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот на Република Македонија. Трендот на посета на Македонија од полски туристи интензивно расте во изминатите 5 години, со што полјаците се вбројува во топ 10 туристи која посетуваат земјава. Полска е 8-ма земја во Европа по бројноста на популација, додека гостите од Полска која посетуваат Македонија се од 30 до 55 годишна возраст со преференца за култура, историја и активности во природа. По повод Великденските празници, јавното предпријатие Градски пазар годинава по четврти пат организираше Великденски сајм. На плоштад од Крушевска република се поставени повеќе штандови на кои што десетици занаечи и гостители нудат великденски украси, ракотворби и традиционални специјалитети. Започна Великденскиот сајм кој во Охрид се организира четврта година поред. Целта на настанот е да се збогати туристичката понуда на градот, но акцентот е ставен на хуманитарниот аспект. Онака како што налага и духот на самиот празник, Воскресение Христо Великден, да се солидаризираме со нашите граѓани во Охрид и да ги изразиме нашите традиционални етички, хумани и човечки вредности кои што заедницата во Охрид ги имала од секогаш и од секогаш пружала рака на сите на оние на кои што им е најпотребно. Сакаме да дадеме и пример и на другите предпријатија, односно на други приватни предпријатија, да ја почитуваат таа обштествена одговорност, односно да помогнат на фамилии кои што не може да си дозволат. Оваа година ќе доделиме 30 пакети со помош на локалната самоуправа. На сајмот има околу 20 излагачи кои сметаат дека ваквите манифестации се убава можност за представување на нивните производи пред охриѓани и гостите. Мислам дека е прекрасна можност да можеме да ги изложиме нашите производи, да допринесеме за веселиот амбиент во нашиот град и прекрасна можност во секој случај. Добро е, сепак Охрид е туристичко место со многу туристи за Великденските празници, убаво е да се представат луѓето и да имат некаков тип на забава од било кој вид. Сајмот го организира јавното предпријатие Градски пазар со поддршка од локалната самоуправа, Обштинскиот Црвен крст и основните и средни училишта.
Јавното предпријатие Билјанин и извори информира дека сите граѓани и туристите кои што за Великденските празници престојуваат во градот, дека на 16. април, по повод големиот христијански празник Великден, на платната служба на паркинг просторот со кој што стопанисува предпријатието, нема да работи и паркирањето ќе биде бесплатно за сите. Јавното предпријатие Билјанин и извори на сите христијани им го честита Великден и им посакува многу здравје и берикет во нивните домови. Денешниот празник е еден од базичните настани за црквата. Сега се наоѓаме во средината на страдалната седмица. Седмица која што е полна со важни настани за спасанието на човекот. На Велики четврток православната црква празнува 4 настани кои се случиле токму на овој ден. Во четвртокот од последната недела на Христовиот живот на земјата беше востановена Светата тајна вечера, односно Светата тајна Евхаристија, која црквата ја повторува секоја недела и секој празник, подсетува отец Димче Азески, парохиски свештеник во црквата Пресвета Богородица Каменско. Исто така во овој ден се спомнуваме за предавството Јуди, бидејќи Јуда како еден од учениците на и апостолите на Господ Исус Христос, иако директен учесник во сите оние чудеса што Господ ги направил за време на својата спасителна мисија овде на земјата, сепак се дрзнал да го предаде, и тоа да го предаде за 30 сребреници, цена на непроценливиот, како што читаме на светите богослужби во овие денови. Исто така, на овој ден се спомнуваме и замијењето на нозете од страна на Господ Исус Христос, на неговите ученици, на апостолите, што всушност представува пример и за сите нас кои што треба да го следиме, за тоа едно крајно смирение, кој што секој ден од нас треба да го краси. Кога нашиот Господ Исус Христос, иако Бог, примил човечко тело, се заради нас и нашето спасение, и го направил тој подвиг, а го направил за да ни покажи нас како еден на други треба да се служиме, да се помагаме, да се љубиме на тој начин како негови вистински ученици, да се покажеме и то кажеме во текот на својот живот овде на земјата. Четвртиот настан што се празнува на Велики четврток е свештеничката молитва на Маслиновата гора, кога е Господ Исус Христос заедно со своите ученици заминал на гората и кога искажувал молитвата кон Богоотецот: «Ако може да ме одмине оваа чаша, но не јас како што сакам, туку како ти, Господи». Кога Господ Исус Христос заедно со своите ученици заминал на гората и кога ја искажувал таа молитва кон Бог Отецот: «Ако може да ме одмине оваа чаша, но не јас како што сакам, туку како ти, Господи», на тој начин покажувајќи каква треба да биде нашата послушност кон Бога. Иако на Син Божи сепак ни е покажал својата послушност кон Отецот, а на тој начин ни покажал како и ние треба да биде послушни на нашиот небесен Отец. А во тоа време неговите подвигот кој што го извршувал, црквата го просведочува со евангелските зборови, викајќи неговите капки пот беа како капки крв, што значи сецело себе принос принесувал и на Бога, а во исто време и за човештвото. И на тој начин ние открива својата огромна љубов и пожртвуваност и подвиг кој што го прави заради нас и заради нашето спасение. Велики четврток започнува со богослужби во сите парохиски цркви во Охрид. Вечерва има бдение со читање на 12-те страстни евангелија. Инаку постојат многу обичаи поврзани со овој ден. На Велики четврток рано наутро пред искресонце домакинките ги боадисуваат првите великденски јајца. Првото јајце, кое се нарекува уште Господово, кое треба да го фатат првите сончеви зраци, се чува преку целата година. Се верува дека јајцата кои се вапцуваат на овој ден на Велики четврток не се расипуваат. Ротаракт, клубот од Охрид и учениците од Основното училиште Христо Узунов денеска го посетија гериатриското одделение при Обштата болница во Охрид. Тие на старите и изнемоштени лица кои што празникот ќе го поминат тука, им подарија декоративни и креативни великденски јајца со што измамија насмевки во одушевување. Ротаракт клубот од Охрид во соработка со ученичката заедница при Основното училиште Христо Узунов денеска на старите изнемоштени лица во одделението за гериатрија при Обштата болница во Охрид им подари декоративни и креативни великденски јајца, украси и цртежи.
искрено од срце се надевам дека ќе успееме барем малку да им го разубавиме предстојниот голем христијански празник на лицата кои што престојуваат тука и на персоналот и ќе им дадеме барем малку надеж дека и покрај годините во кои што тие се наоѓаат и покрај болеста сепак имаат причини зашто да живеат се додека постојат вакви деца кои што во кои што веруваме и кои што ќе бидат утре иднината. Поделењето на јајцата и декоративните подароци, присутните ученици изведоа и великденски рецитал со што измамија насмевки и воодушевувања и ги згреа срцата на старите луѓе кои празникот ќе го поминат тука. Нашите ученици се вклучија во оваа акција за украсување на великденски јајциња, како јајциња така и изработки кои што тие лично сами ги изработија. Од гериатриското оделение се заблагодарија за хуманиот гест и го најавија традиционалниот великденски ручек кој го донира Охридското социјално друштво Светина Омохридски од Мелбурн, а кој ќе се одржи во недела. Мисијата на УНЕСКО, која што деновиве вршеше мониторинг во Охрид, синој ќе оствари средба и со представници на граѓанските организации. Делегацијата на УНЕСКО при посетата на Охрид излезе со став дека прашањето за бришење на градов од листата на заштитени подрачја никогаш не било ставено на дневен ред во УНЕСКО. Делегацијата на УНЕСКО, што престојуваше деновиве во Охрицино, ќе оствари средба со представници на невладиниот сектор. Граѓанските организации побараа развој на Националниот парк Галичица, зашто според нив туристичко место како што е Охрид, треба да оди напред, а не како што велат да назадува. Не отстапуваме од екологијата, сакаме да ја заштитиме животната средина, но сакаме и да доживееме развој, вели Никола Боздоганов-Киселинов од Туристичката асоциација Билјана. Во овај момент во Националниот парк Галичица имаме застој. Застој кој што трае повеќе од 25 години. Буквално да се изразам, во Националниот парк Галичица за овие 25 години не е изграден еден обичен туалет. Дали можете да го сватите сето тоа? А туристи одат горе, го посетуваат. Нема место кај да се седни едно кафе да се напие. Од тие причини ние бараме развој на Националниот парк Галичица. Нормално да се обрне внимание врз екологијата, врз културното наследство кој што постои во Националниот парк Галичица, развој на одржливиот развој, развој на селскиот туризам горе. Значи, сето тоа да биде во форма која што ќе им одговара на жителите на град Охрид и на економијата на град Охрид. Екологистот Лазо Наумовски, кој има напишано и книга посветена на Охридската пастрмка и на незиното истребување, на мисијата на УНЕСКО им предложил проект како да се спаси овој ендемичен вид риба во Охридското езеро. Јас во книгата го форцирам моето пето поглавје, каде барам отворање нов правец во искривувањето на економските потенцијали на салмоните риби од Охридското езеро, односно Охридското езеро да представува природен матичњак за добивање рибен помалок, да се прибуваат сите екосистеми во Република Македонија и да се одгледува Охридската пастрмка во римњаци за потребите на хотелиерството и граѓанскиот сектор, а Охридското езеро да е матичњак и да има спортски риболов со туризам, односно иде концесионер на Охридското езеро. Јас како автор на книгата го гледам и гледам локалната власт на Охрид да може да развие спортски риболов со туризам, односно да биде моќна, да е финансиски добро, односно со спортско риболов што ќе го организира, економски ќе биде помоќна и да ги реши сите еколошки проблеми на градот Охрид и Охридското езеро. Представниците на УНЕСКО деновиве остварија средба со градоначалникот Никола Бакрачевски, при што се запознаа со тековните проекти што ги реализира општината, но и со идејните проекти за градскиот кеј, плажата во Лагадин и слично. УНЕСКО представниците остварија и средба со директорката на Заводот за заштита на спомениците и музејот Охрид Тања Паскали Бунташиска, при што ги разгледаа локалитетите под заштита во стариот дел на градот. Како што информира Паскали Бунташиска, експертите на УНЕСКО немале забелешка за работата и активностите што ги презема заводот и музеј и истакнале оти прашањето за бришење на Охрид од листата заштитени подрачја на УНЕСКО никогаш не било поставено на дневен ред во организацијата. Поради постоење на основи на сомнение за сторено кривично дело неизвршување на судска одлука, секторот за внатрешни работи од Охрид поднесе кривична пријава против 58-годишниот МД од Охрид.
Пријавениот МД со судско решение издадено од Основниот суд Охрид имал забрана да врши семејно насилство и покрај тоа тој продолжил да ја малтретира, вознемирува, навредува и физички да напаѓа својата 81-годишна мајка, да оштетува и фрла предмети од домот и да врши семејно насилство од секаков вид. На 17 февруари годинава пријавениот во присуство на малолетни членови од семејството започнал повторно со вознемирување, малтретирање и упатување закани кон неговата мајка, пошто физички ја нападнал. На тој начин пријавениот МД предизвикал чувство на страв, несигурност и вознемиреност кај неговата мајка и останатите членови на семејството. Исчезна 28-годишна девојка од Охрид. Незиниот татко го пријавил случајот во полициската станица во Охрид вчера околу 12 часот и 30 минути. 64-годишниот ДБ пријавил дека на 10 април околу 14 часот од семејниот дом излегла неговата 28-годишна ќерка ББ и оттогаш не се вратила дома. Полицијата превзема мерки за пронаоѓање на исчезнатата девојка. Ракометарите на Охрид утре во дербито од четвртата рунда од плейофот во Суперлигата ќе му се спротистават на моќниот Вардар. Од клубот над преварот го карактеризираат како празник на ракометот и спортот во Охрид и ги повикуваат охриѓани во што помасовен број да дојдат во спортската сала Билјанини извори. Ракометниот клуб Охрид утре во рамките од четвртата рунда од плейофот во Суперлигата го пречекува актуелниот македонски првак, освојувач на трофеот во Сеха Лигата и учесник во четвртфиналето во Лигата на шампиони Вардар. Од клубот вела дека без сомнение Вардар е фаворит на овој надпревар, но тие како и на секој предходен ќе влезат максимално мотивирани и ќе се борат со срце. Вардар во фудбалски европски рамки, во ракомет е некаде на скалило со еден Бајерн Минхен, со еден Реал, Барселона, Јувентус, така да во Охрид успеавме втора година соред да го донесеме во овде ка Вардар. Ќе дадеме максимум од наша страна и нека победи подобриот. Знаеме кој е подобар моментот, меѓутоа покажавме на надпреварот со Металург во Скопје дека можеме да се носиме и со големи европски екипи. Здравствениот билтен се подобрува, значи скоро да немаме повредени играчи, така да со сите сили одиме утре да изиграме еден добар квалитетен надпревар во Охрид. И секако дека е тоа празник на ракометот и не само ракометот, на спортот во Охрид. Голема чест и задоволство е што играме со еден гигант како што е Вардар, како за ракометниот клуб Охрид, така и за градот Охрид. Вардар, кој е овогодишен шампион на Сеха Лигата, на утрешниот надпревар е апсолутен фаворит, но тоа не значи дека ние ќе се откажеме и дека ќе излеземе со бело знаме, туку напротив, мотивацијата на играчите е на високо ниво, поради атрактивноста најнапред на противникот и едино можам да ви ветам добар надпревар и ги повикувам љубителите на ракометот да дојдат во што поголем број. Надпреварот започнува во 18 часот, а билетот чини 50 денари. Управата ги повикува сите љубители на ракометот да дојдат во што поголем број и да ги бодрат ракометарите во еден од историските мечеви во Охрид. Сите љубители на спортот да порано дојдат за да можат безбедно да се сместат. Значи, надпреварот, како и сите други, представува еден голем предизвик за нас, како на преорувачки, така од организацијски дел. Се надеваме дека охриѓани ќе искористат приликата да видат еден од најголемите ракометни гиганти во Европа и во светот и да уживат во мајсториите на ракометарите, како на Охрид, така и на Вардар. Надпреварот против Вардар е и увертира во мечевите од националниот куп, во кој ракометниот клуб Охрид на домашен терен против екипите на Металург 2, Работнички и Струга, втора година поред ке се обиде да обезбеди место на завршниот турнир.
За време на великденските празници во Македонија ќе биде облачно, а од недела попладне и во ноќните часови кон понеделник се очекуваат поројни врнежи од дожд и грмеж. На места, особено во северозападните делови од државава, се очекува да наврнат околу 20 литри на метар квадратен воден талог. Од недела навечер ќе почне да дува и повремено засилен северен ветер. Облачноста ќе настапи од сабота попладне, кога на повеќе места ќе има краткотраен пороен дожд и услови за појава на ретки грмежи. Потоа ќе настапи период на разведрување, но ќе се задржи ветровито и по свежо време. На одва следува графички приказ на временската прогноза. Почитувани, на регионалната телевизија Одва го следевте првото издание на Дневникот. Имајте пријатно попладне со програмата на Одва телевизија.